Господине Христов, шаховски дуел помеѓу Пелистер и Борец, многу малку убави акции, зрели шанси за гол. Реши тој еден момент во финишот на првото полувреме. Како вие го видовте овој натпревар? Па добро, прво честитки до екипата на Пелистер, до стручниот штаб, до играчите за освоените три бода. Натпреварот, може да кажам дека беше тежок натпревар, се играше на резултат, се играше за бодови. И ние и Пелистер водиме борба, нели, сигурно за да обезбедиме опстанок во лигата. Со оваа победа Пелистер веќе дојде на бод или на два, мислам, до нас. Меѓутоа, можам да кажам дека утакмицата беше тешка од психолошки аспект, затоа што тоа беше за 7 дена трета утакмица и за нас и за Пелистер. Можеби тоа допринесе да биде така тврда утакмица, да нема многу шанси. Меѓутоа, се надевам дека ќе извлечеме поука од оваа утакмица, дека грешките што ги направивме нема да ги повториме на наредните утакмици.